Здраво, другари, здраво, Криптореволуција. Ќе удариме пиво да крене, брат, новата година. Со јапонско. Сапоро. Бат мајки го донесе, ја не купувам. Ако не е органско, не купувам, ама во демек јапонско и ајде веруваме на јапонците, иако во Америка е произведено, може да има малку GMO, може да има малку. Мада јапонците треба да и се верува, ама ако е тука произведено, пошто мислам дека Сапоро имат лиценца да се произведува во Америка, во Калифорнија, мислам дека треба, може да се произведува во Виетнам, Јапонија. Ово е од Јапонија. Така да, на здравје за новата година. Требаше да го изладам повеќе. Значи, не забравајте. Сапоро се пие ладно. Ова да го ставиме тука. Другари, другари. Ја ја викам, брат, ама никој не ме слуша, бе, брат. Никој не ме слуша, треба си Крипто Академија, затоа што, другари, најискрено, лутиле се, не се лутиле, многу дигитално неписмени луѓе имаме у групата. Купуваат крипто, кога крипто ќе падне, не си докупуваат и после кукат. Тоа е. Купиле Кардано на 3 долари, брат, купиме Кардано на 2 долари, брат, Кардано беше на, колку беше, бе, брат? Е, брат. Не, бе, дека му беше таа големата корекција, бе, брат. Не, бе, повеќе беше. Зашо не ја дава тука? И гледале сте чарте, што гледате? Гледате утре сабајле, брат. 23. Зашо не го дава? Бро, имаше флаш краш. Флеш краш, тоа е 2023-та, не бе? 2025-та имаше многу голем, где тука го дава само 0,56. Имаше голем флаш краш, што не може да го најдам. Другари, таму беше за купување. Гледа зашо не го дава, брат. Тука го дава до 0,56. Значи, на која берза го гледав ја? Уха, на таа берза е било многу голема разлика, бе. Од таа берза се е можело да се префрли на америчките берзи и да се продае за многу големи пари. Мада јас со тоа не би си играл да ме затворат, ама, мислам, тоа е легално, шо? What the fuck, 0,56? На која берза го гледав ја, бе? Другари, 6.28.2025. Ако сте го виделе, на 0,23, нека да било. На 0,28, ако сте го виделе, да ми пише некој на која берза беше. Мислам дека го покажував во некој од видеата. Мислам. Уха. Како во чудо, брат, не го видов ја дека е било тоа разлика. Нема, тие VPN ќе им уништат. Треба да се дома Македонија, Македонија поможе да ги следам. И поможам да префрлам од берза у берза. Може да се направат луди пари. На децентрализирана берза ли, бе, ти кога гледав толку дека многу ниско го продава, дека не верува во Кардано. Не, бе, не може да помнам. На некоја берза беше 0,28. И да не е било 0,38. Не, бе, 0,28 беше. 0,28 беше. Ше да не покажам никој пасворд. Дека сум запишал, брат. Тука има пасворди. После ќе видам, не знам на која берза беше сега. Не ми тикнува. Или 0,38. Не, 0,28. Ако некој помне на кој видео сум кажал, Мора да беше 2025. Или 0,23 беше. Брат, мора да беше. Гле, тука дава 24-та. Нешто не е точно тука, брат. Не е тука, гле тука колку почнува, 0,93. Ама ме, брат. Не е ово. 0,33. Ово е, да, кога почна пред Нова година и ујде 0,39, кога ми пишува: „Еј, брат, што да направам?“ Те купи да си купил, нагоре литна 10%. Треба да си одам ја во Македонија и да почнам таму, тука американците ми забранат, ама да почнам таму да флипам од биткоин у Кардано. И да гледам разликата од една на друга берза. Треба да го измислам тоа чудо. Како ги префрлував на време тоа, брат? Држев и на двете берзи дека имаше најголема разликата, држев иста количина на Кардано и на биткоин. И кога ќе се случаат тие двете големи разлики, че да не кажувам. Текна ми. Тоа ќе го чувам за академијата. Другари, чекај, брат, ќе излеземе од тука да не се издадеме. Значи, другари, 4 години биле у крипто академијата, не биле на профит. Еве, Кардано на 3 долари и на 2 ли го имате? Че на 3,039 центи. Корекција. Корекција. За 1000 долари сте го купиле на 2, 500 коини. Машалла. За 1000 долари сега го купете, делено на 0.33 беше, ама ајде, 0, на 33 да го купивте. Е, 3030 коини. Ама, брат, немам 1000 долари. Е, па, другари, у крипто треба да имаш. Не може, брат, ти да купиш само на 2 и на 3 и кога ќе падне на овоа, ништо не купуваш и ми вика: „О, брат, ние сме уште на загуба.“ Е, брат, price correction, бе, брат. Абе, у берзата се на Wall Street и на Tesla и на Nvidia и на Boeing, на сите, бе, брат, американците, кој мислите дека 15 години купат и чекат? Абе, нон-стоп се купуваат, докупуваат, купуваат, ама мала платата е. Ќе чекаш тога е 2030. Ама, брат, немам пари. Ќе чекаш до 2030, брат. Значи, за тие што имат пари, треба да си направиш корекција. Значи, ти, значи, 500 коини, не, 500 коини по 0.33. Брат, што нацнав? 500 коини по 0.33 беше, така ли? 165 долари, другари. Еве, не мора за 1000 долари. За 106, значи, тоа што сте го купиле за 1000 долари, сега може да купите истите коини за 165 долари. Ама не знаете да направите математика сега, дека тие коини де факто ќе ви бидат на колку? А? Ајде, нека пише некој коментар. Јас се извинувам, пивото излага. Другари, секој ден скоро ми се појавува оти Кардано не мрда, а вие експерти од 2014, од 2013 у крипто, и купил Кардано, уложиле пари, леле, брат, плашам се, тресам се над парите, десетина души ги имаше овие денови, тресам се над парите, шо мислиш ќе има ли bull market? Другари, нели сте од 2014, зашо ме прашувате мене? Ја не успеав да влезам 2014, ја тражев. Тражев, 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 од еве да купам, никој никаш не ми продаде. Другари, приказните си ги чувајте тамо дома по кафе шема муабетите. Тука, ама ти кажа 2025 ќе bull market. Ја кажав 2025 ќе има bull market, затоа што bull маркетот требаше да се деси 2025. Али, кажав и јуни месец од 2025 дека возможно е, не можам 100% да тврдам, јас сам ја Нострадамус, возможно е дека ќе отидеме у 2026. Но другите канали тоа не го кажуваа. Исто, по редослед, октомври, ноември, декември, требаше да експлодира. Ја кажав, можно е да експлодира. Ама, можно и да не експлодира. Можно е да отидеме 2026. Што значи вие перфектни сте за Криптоакадемијата, затоа што треба некој да ви кажува, другари, ајде, брат. Ама ти кажа 2025-та. Да, ама сега, брат, ќе одеме у 2026. Него ја изменувам циклусот. Што не се буни? Имате и америчка амбасада во Македонија, што не идете да се буните таму? И речи, другари, уложивме, што правите, зашо менете циклусот? И ќе ви се смеат. Истото и мене што ме прашуваат и Славчо. Другари, ние следеме тука, групата е креирана за одека црпиме ние информации. Информациите се менат нон-стоп. Не може, брат, ти да речеш, а, брат, ти кажа 2025-та ќе има бул маркет и нема го. Ја кажав, ама од тогај до сега милион други работи се кажаа. Ама ја не го гледав видеото. Да си го гледал? Ама нема време. Ама имаш време да ми пишеш порака, така ли? Шо биде, брат? Ама не бил чартот таков, ама не било споредбата таква. Другари, вие сте си дигитално неписмени. Не може, браче, пет луѓе да се натрупале за 4 години и да се напад да станат милионери. Значи, не сум и седел да и викам, ај, брат, на, купи тоа, ај, брат, на, купи тоа. Не, брат, ми е, брат, окей ли? Окей, бе, брат, супер. Цинцо посебно. Брат, окей ли е? Брат, закон. И кој, брат, ај Цинцо нема пет глави да го ебам. Како он натрупал, како Славе натрупал, како други што неќе да ги кажам кои се, како, брат, тие. Ама тие трупат на сите цени, брат. Е, ама, брат, имат пари. Е, па, другари, идете работете ако немате пари. Ако немате пари, купете си, чекајте, бе, брат. Чекајте да дојде на 5-6 долари, продадете го. Нели не се брзавте, нели знаете дека може да биде и до 2300, знаете. И кога ќе рече, ама ти се кажуваш истото. Ја кажувам истото, пет луѓе ќе станат милионери, ама истото го кажувам за вас, па никако да мрднете, да имате прогрес. И кој е, брат, тоа така е возможно, брат? Значи, бујрум у Криптоакадемијата. Не можам, брат, јас сега финансиски совет онлајн да... Овие што ги петте луѓе, ми се блиски луѓе. Например, пишат ми, брат, абе, окей ли е? Окей е. Ама они што се кажале? Другар вика, ние сами се одлучуваме. И други сега 20-30 луѓе ми пишаа, што не ги познавам, например, ама ја не ја познавам, брат, онлајн пишува, е, брат, да ставам 15, 25 илјади, 35 илјади, 40 илјади, добро ли е портфолиото? Не знам, другари. Не знам, затоа што со вас човек не може да излезе на крај, затоа што вие имате short memory проблем. Значи, ќе ви кажат, брат, мобетот почнува, брат, а имам 25, 30, 15 илјади долари, не е финансиски совет, не ти тражим финансиски совет, дај кажи ни да го купиме тоа и тоа и тоа. Ќе има ли бул маркет 2025-та? Ќе има. Треба да има. Значи, по сите логики, 2025-та е бул маркетот. Ама, нема да верувате, излават информации дека работите се менуваат. Циклусот се менува. И јас што треба да седам, да речам, о, брат, ја речов 2025-та ќе нема, извинете, 2026-та. Не, ја ја кажав, чекаме го 2025-та да биде, ако не се случи, ќе биде 2020, ама мора да го има. Циклусот. Колку и да го одовлечат, мора се деси голем бул маркет, да се врне биткоин на 140 илјади и да замрзне, и на 125 илјади да се врне и да замрзне, мора да има луд бул маркет. Еве ќе ви покажам една работа што не ја забележав преска. Да направиме пена. Другари, текови иде Јупитер. Брмлате и заради вас не сум видел една работа. Чево да не го натиснам нуклеар, ќе се пушти од него. Другари, 0:20. What the fuck? Дека спиете, брат. Чекај, ова нели беше 2 долари? Овие CoinMarketCap ми одат на нерви. 20 центи. All time high, 2 долари. Bro, what the fuck? А ти немам кеш. Дај нека дај некој 1000 долари на заем. 1000 долари делено на 0.2097. 4768 коини. По, другари, тоа на 2 долари, ако не се врне, брат, на Јупитер јас само колку пари имам, па, едно 40.000 долари имам натаму наваму трансакции. Тука другите другари имат по 50-60 илјади долари трансакции на Јупитер. Мора да ја користат Јупитер. Другите Македонци сите за Стар Атлас исто ја користат Јупитер. По 2 долари е 9000 долари. Јупитер. И сега одма ќе рече, ама ти кажа, 1000 долари ако имате за Јупитер, ќе треба да ставите 1000 долари у Биткоин. Ќе треба да ставите 1000 долари у Етериум. Ќе треба да ставите 1000 долари у Кардано, за да си ја заштитите за Јупитер. Што значи дека ако сте купиле Кардано на 3 долари, на 2 долари, треба да имате и Биткоин и Етериум, кој шо при овај раст треба да ви го избијат Кардано за да го чекате гратис. Ама не разбирате математика. Ќе дојде до Крипто Академијата. Дали ќе има јапонско вино, не знам. Ја па јапонско вино. У, да, имам пробано јапонско вино. Страшна работа. Дали ќе има јапонско пиво? Ќе видиме. Али, еве, не е финансиски совет. Не знам, брат, дали 2026 ќе експлодира Јупитер. Пошто, нели, вие се треба да ви кажат као прогнозер. Не, другари. Значи, можно е, забележете го во чудо. На 100 долари, 900 долари. 950 долари. Еј, брат, не си имав проземано доста време. Другари, шо е мобето? Сега мозокот ми блокира, немам 1000 долари. Каков милионер? Нема, чекаме бул маркет, брат. Немам 1000 долари, значи, другари, вадете 100 долари. И вадете 950 долари. А ако отиде, колку? 4768, 4768. По 6 долари. Брат, многу е тоа. Јупитер, брат. До сега не се имале ниту еден проблем. Нови се, треба еднаш да и на 77 позиција. Другари, ова барем за 100 да го ударите. Три кафиња ќе скратите. 2 години. Кога минаа 2 години, бе, брат? Оти јас се мислам дека Јупитер излезе 2025. Во чудо може да порасне до 6 долари. 4 лесно. Другари, ова разгледајте тука некој стотче. Многу е паднано ова. Зашо го дава вака? Ама ова излегнал одма на... Да, бе. На 0,89 излезел. Тука го достигнува врво и паѓа. Market cap 683 милиона. Total supply 6 милиарди. Не е многу 6. Max supply 7. Другари, во чудо треба на 100 чудо да ударите. Нека стое. Многу е паднат. И мрдна, фала Богу, брат. Е, кој е купил? 21%. 21%. Ама нема, другари, проблемот на македончето е тај. На 3 долари, на 2 долари Кардано купуваат, падне на 0,16, 0,23, не веруваат, не разбира како да коригира. Не разбира дека 1000, тоа што купил за 1000 долари, дека може после за само 100 долари да го направи корекција. Исто да купи. Е, овај беше 0,66, 0,33. Сега е 0,03, беше 0,0259. Ама народот на тие ниски цени не верува и не можеш да го натераш да инвестира. Не разбира, мисле дека не знаат математика. У 4 години, брат, пет луѓе ќе станат милионери, само пет од група од 10.000, тоа е страшно, другари. Значи, колку дигитален неписмен народ има. Како може, брат, да купат на големо, а да ги е стра да купуваат на мали суми? Да, разбирам дека нема, ама чекај, бе, брат, имаш кафе, цигари, спортска облека, баба, тето, мене, ја ли сум само во Македонија, значи, баби, тетки, стрини, нон-стоп ми дава пари, бе, брат. Умреа ли тие времиња во Македонија? Дај пишете. Баби, двете баби, Бог да ги прости, кога ќе отидев му утепуваа со пари, брат. Јас сега да се врнеме криптото да е пред 25 години, ја милиардер ќе сум, брат. Ја бабите, тетки, тетка ми, брат, какви пари ми даваше, брат, страшна работа. Бабите, дедовците не, ама ти нели они на баба, дај. Дедовците, едениот дедо така Оризари, знам, некош имаше дадена така интересна пара. Али двете баби даваа пари, бе, брат. Зар бабите више не ги даваат парички или ги трошат на глупости? Луѓе, мора да има бул маркет. Мора. Мора, мора, циклусот не смее, брат, више го минеме у нов циклус. Тоа е, значи, улаваме у една луда фаза дека следниот, измеѓу 2030 и 2032 може да го влечат. Овие се ненормални. Овие луѓе, филозофијата е таа. Филозофијата е, финтата е да не погодите кога да кеширате. Шо е толку филозофијата да не може да разберете, не може да ве сварам? Значи, сите знаеме ќе има бул маркет, така ли, 2025? Што значи дека ќе нема бул маркет, брат, затоа што сите се уложиле со пари што и требат итно, со пари што и требат одма, брзо да станете. И, брат, ја нели ви го кажав тоа во видео, ама не ме слушате, брат, не ме слушате. Значи, ако сите, брат, чекаме, тоест вие сите чекате, ќе нема. Затоа речов, луѓе, ово нешто ми мирише нека 2026. Прв канал, што кажав, мирише ми нека 2026, иако се страшно радував нека 2025 се случи. Ама, кога сите чекаме, елитата не го прави тоа. Која игра највише ја чекат сите? Star Atlas DAO. Која највише игра падна? Star Atlas DAO. Значи, трупаш, страпливост трупаш тука, брат. Не коини, само. Страпливост трупаш у буквална смисла на зборот страпливост. Значи, замислете си колку ќе се исчиличите 2026 кога ќе има бул маркет. Сега ќе речет, еј, ама може да го одложат 2027. Луѓе, се е можно натаму. Значи, циклусот е завршен. 2025 умре. Ама, сега, ама нас не е стра. Нема што да ве стра. Ако сте купили Биткоин, Етериум и Кардано, муабето е дали ќе е 2026 бул маркетот или не, или 2027, муабето е, не може да ги изгубите парите на нула. Тај дел не го разбирате вие. Како еден другар преска удриме на кладба, вика ќе нема 2026 бул маркет, вика бул маркетот ќе е 2030. Океј, дај ќе се кладеме на скара, оти ја не сум многу комарџија. И еден друг ме прашува, вика, можно ли? Брат, можно е се, разбираш? Затоа што, и он вика тука е, па ако е нон-стоп можно, вика, шо ни требаш тога и ти, еве ќе чекаме на можно. Е, па не е така. Гледаш кој дел не го разбира. Он вика од 2014 бил у крипто, ама не го разбираш тај дел. Не го разбираш кога ќе дојде моментот на биткоин и на алткоините, јас знам да речам, о, брат, тука е. Тука е скоро крајот. Кеширајте 50% за да видиме дали натаму ќе се игра. Тај дел не го разбирате вие. 2025, сите до крајот на 2025, не декември, ноември, требаше биткоин да се врне на 125.000, ама комарџиите луѓе го рокат и затоа не може да се врне. Требаше Кардано да стое на 3 долари, да падне 2,50, па после да креира нови цени. Ама Кардано не е таков коин, ви кажувам. Кардано е, братче, трае, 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 рока и тај ден треба да си дома. Треба да си дома да го кешираш. Може би и него ќе го сменат. Ќе отиде 3 долари, ќе отиде 6 долари, сите ќе го продават, дека знам, може ќе продолжи на 10 долари. Може па ќе отиде толку брзо на 6 долари, толку брзо ќе падне на 3 долари, па никош па нема да падне на овие 0,32 центи, а сите ќе очекаат да го купат. Другаре, ово е крипто, значи елитата со тај квантум компјутер што го програмираат, они диктираат како ќе биде. Не Гуштеров кажал 2025 ќе има бул маркет. Другари, не може да бидете до тај низок степен на интелигенција, ама ти рече, брат, 2025. Абе, туку у крипто нема ти рече, бе, брат. Ама ти си 12 години, ти викаш дека си експерт. Ја не викам дека сум експерт. Ја седам пред волшебниот ти компјутер, прозорец кон свето, и чекам да погодам. Значи, крипто е да го погодиш моментот да продадеш на колку може повисоко и да го чекаш моментот да падне, за да накупиш што повише коини и токени, да имаш за стекинг реворд со тие 3 години, а рестото да уживаш до Дубаи, до Црна Гора, до Хрватска негде малку да идеш на Плитвичките езера, да идете до Турција тамо малку баклава, да идете до Русија, да идете до Кина. Значи, тоа е момент у крипто, брат. Да научите како да процениме, брат, кога е бул маркетот. Ама ти рече така, другаре, брат, дај бе таа договарачка шема. Вие сте у Отоманската империја период заглавени, бе, пред 500, 600 години менталитет. Ти, брат, рече вака. Хало, утре дента, брат, ќе сам речел другојаче. Не може у крипто ти, не е во, брат, ја гласав за овие и ајде, цел живот се за тие. Брат, тие пропаја, Македонија тоне, тие двете политички. Брат, ние сме за тие. Брат, вие сте на тралала момент. Вие сте на тралала левел. Со тоа сум убеден, брат, дека сте на тралала левел, другари. Убеден сум дека сте на тралала левел, дека вие кога ќе изберете нешто и тоа е, до крај го следите. Не бе, брат, ово е крипто. Утре може да седнам да гледам видеа, аналитики и да биде, да речем, 2028 ќе биде бул маркет. Е, брат, како така? Чекај бе, нели 8 години не ви треба парите? Нели два бул маркет? Просек два бул маркети се чуват парите, луѓе. Че ја не сум станал од еден бул маркет такво. И кога ќе рече, тие у другите групи, аз така бе, на среќа купил биткоин, стана милионер. Ја не сум станал од биткоин милионер, ниту сум станал од етериум милионер, ниту сум станал од никој друг коин милионер. Само од еден. Кардано. Ја не познавам ниту еден балканец што е станал милионер од биткоин. Зборам за тие со чесни пари. Да, има у Македонија што копат луѓе што се ископале, може да имат и по 10 милиона у биткоин. Дел се со крадена струја, дел се стварно се имат платено, ама другари, тие ги нема јавно да излезат да покажат портфолио, да покажат. Зашто не покажава пред 14, 15 години како се копаше или пред 17 години како се копале, видео да снимат, еве нека си го скријат видеото, или да се кажувале луѓе купете, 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 да кажат анонимно, зашто ти можеш да го скриеш лицето, брат. Може да направиш анонимно канал на YouTube. Може, има кеш од интернет кафе, ако треба ќе го водиш, брат. Ќе платам на некој од интернет кафето ноќно време додека е затворено или денски, да речеме, ај, нели, ноќно време, најчесто интернет кафињата работат. Денски додека е затворено ќе имам еден сат, ќе снимам. Ја имам пет интернет кафиња имав у Кочани, кои што со сигурност ќе ми го даја клучот да снимам. Скрити, што не сте се биле анонимно да направите видео. Ама ние има други пред тебе, биткоин копале, етериум. Абе супер, не е каналот да спорам кој прв почнал, кој она. Јас сум првиот што излезел јавно да покаже 1 милион долари портфолио. Значи, вие не може да запомнете, јас сум првиот канал што излезел да покаже 1 милион долари портфолио и тука ги имаш, tego ја, фале се, па шо не интересира, сите ќе умреме, сите ќе не фрлат у една дупка. Кој телетаби си, човече? Ало, бе, брат, па покажувам го за луѓето да видат и да речат, еј, чекај, ако овај е станал милионер, и ние може да станеме милионери. А не дека се сакам да се фалам, брат. Многу прост народ постои, бе, човек. Јас секогаш ќе викам дигитално неписмен, ама за жал, прост народ, брат. Просто, себично, љубоморен. Е, преска читам, гледав го видеото, Лазаров купил на Марта БМВ. Коментарите што ги читав, човече. Ја да бев министер за внатрешни работи, брат, јас жив се кажувам ќе ги апсев тие. Макар анонимно, макар и да изгубам после, кажи го овоа, да си дадам оставка како министер. Брат, какви злобни коментари читав. Замисли некој од YouTube, брат, што е поштено направил пари од YouTube, купил на жена му БМВ, човече, и ти да не се радуваш. Никош нема да бидете милионери, брат. Ако вие не се радувате на тугата среќа. Типо од YouTube станал, брат, направил нешто и направил кеш, направил нешто, успех и купил, замисли, БМВ, човече, на жена му и ти место да му честиташ, да ти е кејф, брат, македонец, јутубер, брат, напреднал. Ти, брат, какви коментари прочитав, човече. Па еден што го прочитав, да се надевам, како беше, да се надевам дека жена ти ќе си го качи швалерот ли, човече, у колата. И тоа отварам, фамилијарен човек, брат. Какви, брат, злобни ретарди постојат во таа држава, брат. И се чудиме држава немаме. И кога ќе ми рече некој зашо се сели 2003-та. Ја во 2003-та, 2014. А во 2003-та, брат, планирав да се селам, кога идов и кога упаднав таму министерство, брат, пред кабинетот на Трајковски, кога ги видов елитата каква е. Ја бев шокиран, брат. 2003-та на мои 18 години ја бев шокиран што видов. Ја на 18 години мислам дека станав 60. У три месеци само период у тие министерства таму. За три месеци у сите тие министерства што сум бил. Дека бил Борис Трајковски, сме били ние претседател. Какви муабети слушнав, шо видов со моето око. 2003 година на 18 години, брат, ја дадов аналитика дека таа држава ќе отиде у курац. Да не го, нели, вртам политиката, државата ојде у курац, брат. И кога ќе речат зашо ја излегнав тука, открив ја топлата вода, за разлика од другите, више тие нојсти и беа од топлата вода, нели, оне копаа биткоин, не терам, шо ти е? Со сатоши на камото, у Кочани кафе пие. Не ме заебавајте сега, не кем да ми спорите. У Кочани, браче, сатоши на камото прв мини на зид и кажува, брат, биткоин го пуштаме у 2009. 2008, 2009 го пуштаме. Може ли? Може. И они више почнуваат да го копат, они ги пуштат машините пред биткоин да го најдат. Македонија машините ги пуштат, копат биткоин пред самиот биткоин да биде пуштен да се копа. Дај бе, брат, дај бе, еј, луѓе, лечете се бе, луѓе. Оставете диазепам. Со диазепам наискрено не се лекува, со диазепам отупеевате, брат. Дај почнете, брат, да пиете некои сериозни там чаеви, да се просветлите малку, брат. И собирајте пари за академијата, другари. Ептен ви е литна научачот. Од 2014 било ово, оно. Кажува ми, брат, шо да правам. Онај било од 2013, брат, шо да правам. Па кога ќе му кажеш шо да прави, ао, брат, ама ти шо знаеш? Тоа се едно исто кажуваш. Па чу, брат, да ви улегнав ја у групата? Не. Да ве прашав ја за совет? Не. Да улават да спорат, брат, он бил од 2013, че да просветливте Македонија да купи? 11% на Binance е заради мене. Заради мене. Не заради вас, ама ја копав у подрумот. Знаеше ли некој? Два-три другари. Копаа ли они? Не. Станаа ли они милионери? Не. Помогнаа ли, буткаше ли ги да и они да состават машини? Не. Една од старите машини даде ли они малку да ги подбутнеш да копат? Не. Ја креирав нови пет милионери. Тоа е. Нема шо тука, ама ти кажа 2025. Пет нови милионери. Вие не сте креирале ниту еден ваш роднина, пријател или другар. Ја моите роднини, пријатели, другари ги молев секој ден. Еј, луѓе, одев тука по кафичи и ресторанти, дека сум седнал да јадам. На сите келнери, бармени и у кујна, на сите таксисти што сум се качувал. Секој здраво што ми кажал, луѓе, купувајте крипто биткоин, на сите. Тие околу мене се срамуваат, абе, се ти со тие работи, со тие мобети. Луѓе, купувајте, еј, и ја па дека зборам тоа микрофонот далеко. Луѓе, купувајте, купувајте, луѓе. 11, 12 години одам по улици, по ресторанти, по кафичи, молам ги луѓето, брат. И ќе се појави некој торко, брат, што од Македонија, а, на среќа он купи. И на среќа ли 12 години ги молам сите да купуваат, бе, брат? На среќа ли 12 години одговарам на пораки, ќе се појави еден таков. Брат, они го плугат Лазаров, што успеал човекот да купи на жена му БМВ. Неќе, овај вика, ставете 10.000 лајкови, преска мислам дека беше, ако не се лажам, да купиме маче. Значи, ти во Македонија имаш 300.000, брат, шо секој ден споделуваат за некој бездомно куче и маче. Па леле, они колку се тоа, бе, леле, колку ги жал. Неќе да стават 10.000 лајкови за Лазаров да ја купи маче на Марта, да тоа маче да си добие топол дом и да му се радува Марта. Че, брат, не сум во Македонија, ја ќе купам маче, брат, че све да пукнат душманите. А ако не, еднесов маче да ме плукате, брат. Три. Брат, која клетокија таа народа, брат. Абе, луѓе, у Отоманската империја сте заглавени. Јас сум избегал од вас 2003 година, брат. Од 2003, откако сум завршил армијата, фактички 2004. Шпартам низ свето, брат. Подалеко да најдам решение, технологија, како да дом да ве описменам, брат, оти вие без пари сте комплетно неписмени, брат. Вие сте љубоморни, завидливи, тешки нубови, брат. Вие сте, кога седнете пред ово, кажи го, пред компјутерот или го земете телефонот, вие сте демони, брат. Демонското излага од вас. Само се чудите како да истресете злобата за тоа што дома не ви иде, на работа не ви се друго, на крипто, на спортска, ама на ништо не ви иде, брат. И седнете и пишувате злобата на во. И никош нема да подкарате у животот. Никош. Никош нема да подкарате у животот. Ја на луѓе што сум кажувал со години и години информации за крипто и тие ќе виде, не го бива, не знае, ќе проба да, кажи го, да прашува, и ти ќе му кажуваш и он пак си купува негови коини и портфолиото коини што ја не ги ни знам, портфолиото му оде у загуба и после сере, како еден што сереше, е, брат, тај ништо не разбира. Па му се јави, викам, братче, сакаше, викам, да дојдам да ти шамарам најискрено. Па ми плаче. Сакаше, викам, да дојдам да ти шамарам. И ми плаче. Шо ти кажав да купуваш, брат? И го снимав. Шо ти кажав да купуваш? Тоа и тоа. Шо купи? Ама ја, шиткоините, другар ме зеба. Шо збореш низ градот, викам, за мене? Дека сум те преебал. Викам, другар, може те опнаме на кривично. Луѓе, и, ама, брат, те, шо се па ти замараш се со нас, другари? Ја неќам да ме плюкат мене. Значи, ме ми е криво да ти со месеци на некому составуваш портфолио, сите ме знаат. Секој што ми е пишал. Составуваш му портфолио со кејф, братче, да направи пари, он не го прави тоа, кај тебе, зима, го прави комплетно по негово, оде у загуба и после за жена му, за тие там, децата му, да не му се карат, го штеровме го состави портфолиото. И сакаш, викам, на жената и на децата да се јавам. Значи, ја треба, братче, инспектор да изигравам, брат. Дома, домашните проблеми да ги решавам, не. Шо клетоки од народ е тоа, бе, брат? Абе, шо клетоки? Ја знам, мислам, заглавени се поред 500 години во Отоманската империја. Отоманската империја, брат. Али за вас, братче, Крипто Академија. Тоа е. Другите имат си бесплатни информации, бе. Ако тие петте се на пат да станат милионери, чепкајте, бе. Чепкајте, чепкајте, да видиме колку е, бе. Чепкајте, бе, брат. Мојата кугла. Лита, криптото, 21% паднала гледаноста. И теку и до тебе, другари, треба да следите, да видите. Ќе застане ли? Дали ќе се продаде нешто, ќе падне да купиш, дали ќе, дека сте, бе, 21%. 21%. Дека сте, на стара нова година жена ми рече, братче, у криптото нема жена, ама дето плачеш, ама ово, ама требаше до работа да отидам. Испуштил си 20%. Ама требаше до вам да отидам. Испуштил си 15%. Ама парите требаше тај месец за тоа. Испуштил си 25%. Ама, брат, сега нешто портфолиото не го бива. Брат, 25%, 30%, дека беше? Е, ама не видев. Па не видел тај ден, не видел другиот ден, не видел третиот ден и после го штеравте крив. Другари, Крипто Академија. Ке ви звонеме, еј, братче, шо правиш? Абе, гледај цената. Треба да докупиш. Не си купил? Е, брат, тука повеќе е пред сведоци, брат. После кога дојдеш кај, ама, брат, брат, не си ни за академијата, значи. Значи, ти си за да си седете, да си играете спортска и кафе шема. Некои луѓе едноставно не и е отклучено, разбираш, тај левел за да улезат у тај нашиот свет. Не може да улезе, брат. Еве, гледа, а не виде. Слуша, а не дослушува, брат. Тоа е. Повеќето ќе згрешам. Ја имам, немам две раце, ќе речем, и 10 коментари и 30 пораки. Е, брат, шо рече? Брат, купи ли крипто? Не. Значи, седат да гледат шо ќе згрешиш, брат. Чекате тука, како да, тука да се, тука не знам, да ве наредам, тука и да чекате да... Ха, бе, другаре, бе, другаре, бе. Абе, еј, да имаше на мене некој така, да ми преведе на готово пред 11 години, да ми ги преведе. Збор по збор сум ги тражил некои од зборчињата што не ги разбирав. Збор по збор. Па не може да го запомнам. Па го пишувам. Пред 11, 12 години да имаше некој така да ми вика: „Еј, брат, брат, абе, биткоин нема да исчезне. Тука е биткоин. Трупај, брат, трупај.“ И забрават. Абе, другари, абе, на 16.000, на 23.000, нели куќите ќе ги продававте за биткоин? Че како сте на загуба, брат? Имате сите куќи, идете живеете кај баба ви, кај дедо ви. Идете живеете на нивата таму, ставете еден шатор, шо е сега? Живеете на шатор, ем ќе си работите на нивата, шатор, нива, шатор, нива. За 4 години ќе бевте милионери, бе, брат. Ни не 4, 2022, до сега ќе бевте милионери, бе, брат. Немаме пари. Значи, ја кој што ви гледам, кој ќе ми се пожалите, кој ќе отворам гардероба поскапо, јас земам истата блуза, брат, подкаст. Од Мајами ми е, братче, блузата. Ама мен не ми е срам. Шо Адидас, супер блуза, здрава, права, братче, не се скинала. Додека не се скине, ќе ја носам. Ама вие, принце, че има луѓе, ја, брат, ги гледам 50 дена, секој ден различно. Па, му мајката, со извинение, брат. И ми вика, брат, немав пари да купам. Секој ден на скари, на јадење, на пиење, Дубаи, Мубаи, Црна Гора, пази, Црна Гора, Сплит, Дубровник, Дубаи и тие ски центрите не ги знам. Човек, тие ски центри у пичку матер, брат. Сноубординг. What the fuck, bro? Че ја немав пари, на мен кој ми кажаа првиот пат тука сноубординг, сакав да пробам. Кој ми кажаа за опремата, ја не знаев од дека да излезам, брат. Че ја не знаев од дека да излезам. Е, преска бевме до една продавница и многу убаво палто, ја викам, колку е тоа палто? И таа ми вика 600 долари. Ја викам, колку? 600 долари. У Македонија истото палто го имам видел за 2-3 илјади денари. 600 долари, брат. Така погледнав, викам, тие американците дрогират ли се, брат? 600 долари палто за тоа што ставиле името. Истото палто ќе имам од Рос, ќе го најдам за 50 долари. Само што нема да го пишува името. Истиот материјал. Истиот. Произведен котон у Индија, брат. Исто, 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 исто. 600 долари си ставиле името да си го наплаќат, брат. Истото палто за 50 долари. Значи, таа ако продава за 50 долари, значи 30 долари профит, 20 долари нека е палтото. Значи, оние шо се ставиле, брат, ти? 500, 550 долари одозгоре, брат. Овие нашите кои ги гледам, кој ми пише, брат, гардероба, брат, две-три коли му гледа, телефони секоја нова година. Да ме видовте мене да се луксузирам? Па ние 5000 километри изминавме со колата, бе, брат, не сме изнајмиле со Honda и Сајдо, не сме изнајмиле авион. Не сме изнајмиле авион. Мирчи ни плати, не прибра у Лас Вегас да спиеме кај него, не одведе да јадеме у Српската и дома ни изготви да јадеме, брат. Не сме оделе у најелитните ресторанти да јадеме, да пиеме. Bear market. Bear market е за нас. Крипто зима, штедеме. Да ме видовте дијаманти, чуда, да ме видовте со ороспии таму тоа. Уидов, братче, на шоу. Значи, там шоуто, нормално, се облече со топлес. Уидев на шоу и, брат, тоа не е ороспу. Уидев на шоу, братче, типките изиграа, не знам, ја да ми е кажал некој дека некој изиграе ремек дело на танци до тај степен, ја имам желба сите тие шоу да ги видам. И не беа скапи, 60 долари. И соблечеле се и на кој други дека беше и покажа, еј, tego на ороспи. Какви ороспи, бе, брат? Че таа не може да ја пипнеш. Таа прави повеќе пари од тебе, цела фамилија, сите другари, у една вечер прави повеќе пари од тие шоута, отколку за шо ќе си там. Многу луѓе го мислат тоа, у Америка е се, не е тоа, брат, така. Мислат, мене ми е интересно вие да дојдете до пари, вие да дојдете до пари, јас сум сигурен, брат, дека тие пари ќе ги испичкате за многу краток период и збореме, у таа академија луѓе ќе учите дисциплина. Дисциплина, стрпливост, како да бидете човеци, еве, инсајдерски да ви кажам, како да соработувате помеѓу вас. Замислете си да дојдат 400 луѓе, не 400. Тие ќе дојде, бе, 400 луѓе, 100. Не, бе, 20 да дојдат. Замислете си група од 20, специјалниот тим на Македонија колку е, бе, другари? Специјалната војска ни е 3000. Замислете си вие 20 луѓе да соработуваат помеѓу нив. Купи, продај, шо продаваш ти, аха, ти шо да купам, аха. Шо информација имаш ти, аха. Замислете си да ги научите тие работи. Далеку сте вие у Крипто Академијата да почнете со крипто. У Крипто Академијата прво треба да станете луѓе. Стрпливост, човечност и уште безброј други работи за да дојдеме ние до муабетот за крипто. Шо ќе ни кажеш о криптото? Фала да не дојдам. Шо не отворите вие, другари, па да дојдам ја да ве научам? Да дојдам ја да научам нешто од вас. Шо не отворете, брат, те групи, мрупи, да почнете да кажувате, брат, купи сега ово, аха, сега проде. Нигде, бе, нема. Како ќе се деси и сите експерти, брат. Сите експерти. Другари, вие сте дигитално неписмени. Колку сакате лутете се. Ако има пет луѓе што ќе станат милионери, значи другите другари, не мора да станете милионери сега, да не ме сванете погрешно, али ако сте на профит, значи сте на добар пат. Дури не ви ни треба ни академијата. Ама, ако не сте на профит, а се чудите тука, гледате некои бројки, не ги разбирате, другари, треба да си дојдете у Крипто академијата. Треба да си дојдете за да ве научам шо јас сум дознал за 12 години у крипто и шо јас сум дознал за 41 година у животот. Ако вие сте 10.000 кај мене, а не сум ја кај вас, валјда јас знам нешто да научам. Ако мене ме викат по телевизијата, а не вас, значи валјда тие телевизии не ме викат за џабе. Ако мене ме викат у Бугарија да предавам на некој, да не си кажам сега, ајде. Ако у Србија ме викат, значи валјда. Вас викна ли ве некој? Ама јас сум од 2014, што не да ви кажете на тие новинари дека сте од 2014, 2016 да се појавите пред Србите, пред Бугарите, да брмљате и пред Црногорците и пред Хрватите? Нигде ве нема. Ама ја не сакам да се замарам. Па ако не се замарате, не ми се ни курчете у пораки. Така да, другари, ово чудо што не го разбирате, до 2162 година ќе постоја и јас сум теоретичар на заговор, брат. Ама јас знаев пред тебе, копав, ништо не сте знаеле, брат. Ништо, ниту сте знаеле, ниту сте копале, лупате зелени глупости, брат. За да сте копале, треба да знае цела Македонија, да сте и кажале и да сте ги форсирале да купат и они да копат. Ако не сте и кажале и сте биле у тајност, сте копале и само себично сте си го пуниле портфолиото и го сте гледале дека има профит, седете си таму долу у подрум у темнината и живејте си сами таму у тие четирите ѕида, фалете си, брат, нацртајте си пет, ставете си стакло, уствари, да не се мачите да цртате, ставете си стакла и одете пред стаклата си зборете самите на себе: „Еј, брат, јас сум најголемиот, великиот“, разбираш? Ама кога ќе излегнете у јавноста и кога ќе ги форсирате Македонците 12 години да копат биткоин, да копат там други коини, да купуват, е, тогај дојдете со мене у пораки да ми зборете: „Јас сум првиот, јас сум овај.“ А се до тогај, брат, shut the fuck up, брат. Скапете си главата, брат. Скапете си главата, не си придавајте на значење, брат. Никој ништо не сте. Никој. Обични луѓе, разбираш. Обични паразити, кафе шема, загубари, брат. У пораки, овака било, онака било, другари, у јавноста. Ама ја на тројца другари кажав, брат, ја на цела Македонија кажав. На 2 милиона луѓе кажав. Избришаа ми ги YouTube каналите. 200.000, 300.000 гледале. 250.000 на објава Инстаграм. 1 милион од претходно. 26.000 на Твитер, 38.000 на Твитер. Бришат ги објавите, брат. Што да направам сега? Ама, другари, џабе ви е, брат. Џабе ви е. Брмблате, брмблате за џабе. Да се надеам дека некој, братче, и од другите повеќе од, дека беше ова. Не само тие пет луѓе, да се надеам дека и други луѓе ќе се освестите. И на овие паднани цени ќе си трупате и ќе си чекате. Ќе си чекате бул маркет. И 2031-ва, ако сака, и 2035-та нека е, значи, парите у Биткоин, Етериум и Кардано не можете да ги изгубите ако знаете кој да купувате. Посебно Биткоин како заштита и да исчезнат Етериум и Кардано, Биткоин не може да исчезне и да пропадне. Не може, брат, ти да си од 2013 година, од 2008 година у крипто, а да викаш ќе пропадне и ќе ги изгубиш парите. Така да, другари, чекам во Крипто Академијата. Тие што ме прашаа, за 4 недели од 16 декември го земав, ако не се лажам. Да. 16 декември, 12 и пол дента бев. Значи, за 4 недели, валјда до, нема, не, јануари е дефинитивно си одвајам Македонија. Дефинитивно, па ќе дојдам на мобет, ќе ми паднеш чашата. Ќе речете, ова е алкохолик. Од јапонците, ова е саке, бе. Описи. Другари, истиот муабет е, иста приказна е, ама па и повторувањето е мајка на. Така да, се додека не станете милионери, ќе ви брмлям и ќе ви повторувам се едно исто, се додека не направите јако портфолио или додека не дојдете до Крипто Академијата. Чао да ви кажам или? Ма нема, нема, нема ништо. Ванкувер, Канада. Бегајте, другари, бегајте. Че ја уживам да ги нервирам тука пријатели од Канада и од Америка. Е, брат, ама не е сегде така. Ема требе да не е секаде така. Нема, брат, чистите информации се, е, тука тепат се. Е, тука, братче, не дај Боже да си бел, ти ја скапат главата. У, чекај бе, ја шо покажам? Ау, чекај бе, брат, тоа ќе ми блокират видеото. Само тепачки, убиства, грабежи и тоа е, другари. Е, глупират се, онадуват, провоцират и тоа е. Сите тиктокери, јутубери стана, гледај, брат. Не, брат. И со овие ли ќе живееш, брат? Гангстерите. Ово е дно дна, брат, е, и шај. Не, брат. Гнаси, брат. Гангстери, брат. Продават дрога и оружје и Америка оставиле ги да, се треба скапо затвор, брат. Гледај, брат. Страшно. What the fuck? Бро, замисли си ово. Ово, замисли си да те гоне, брат. Со извинение, ќе се посереш. Holy shit. Добро, као slow motion изгледа понеопасно, али? Не, роботизацијата ќе биде интересна. Шо прават сега овие тука, брат? The fuck? Шо прават овие? Не ми е јасно. Да не е упаднало. Има ли тон тука? Shit, брат, зае. Тај ја удрил некој. Бе, тука ќе има некои пукања, мукања, ќе ми блокират видеото. Денеска не сум ништо листал, брат. Гледај ги, бе. Гледај, гледај, лицето му се гледа, значи може FBI да е дома да му падне, гледај шо е, брат. Е, и ти овие ќе се соседи, ти ги градеш у Америка живот, и кој е, брат, гледај ги, бе, брат. Гледај ги, брат. Абе, бегај, брат. Подалеку од тука, брат. Македонија ќе си го правиме, Балканот ќе си го правиме и тоа е. А, пред 40 минути ли, бе? What the fuck? US launch attack against Venezuela. Шо? Почнаа ли, бе? Шо сме денеска ден, бе? Friday. А. Breaking news. Mierda, marico, se prendió el peo y esta mierda, ¿oyó? Немало да почнат. Најденес ми беше, еј, и шо кажа, ќе почне Венецуела, брат, војна. Брат, ништо не разбираш, бе. Многу е битна Венецуела, бе, брат. Многу е битна таа нафта там, бе, братче, бе. А, бе, брат. Многу прости луѓе има, брат. Многу прости луѓе има во таа држава. Многу, брат. Mira ya, mira lo quemado. Рока ли Трамп, бе? гледај, нема други видеа, значи после ќе има. Е, Русите се објавиле. Значи, US Air Force bombs Venezuela, Isla Margarita Island housing top army bases. What the fuck, значи не е само там дека мислат дека се произведува дрога. Holy shit, воените бази ли почнаа да ги бомбардираат? Ајде, друго видео, нема ли? А, еве, да тибам со извинение, компјутерот шпор е, брат, ќе заглави. Breaking explosion reported in Venezuela. This is a Fox News alert. I'm Chanley Painter, live in New York. Explosions heard in Caracas, Venezuela overnight, and according to eyewitnesses, the southern area of Caracas near a military base is without electricity. Airplanes are also reportedly heard in the skies over the Venezuelan capital, and columns of smoke can be seen in several areas. And according to the Associated Press, at least seven explosions and low-flying aircraft have been heard. Чека, брат, па This is a Fox News alert. Русија и Кина нешто истоварија таму, ка, брат. Мислев дека ќе се одложи за повеќе време напад, ама Трамп е решил, значи, да го земе. Liquidity and institutional firepower. Why Ethereum is, I mean, I think that the big boys are suppressing it. They're catching everybody off guard. Okay, that is one, okay, another anecdotal, like, evidence, but that's what I'm thinking I'm seeing right here. But this move is going to catch a lot of people off guard. Now, when it breaks, Можно е. Можно е. Можно е Ethereum да експлодира на десетина, сите да ги фане off guard. Можно е. Можно е. А. Брате, една, две, три, четири, пет, шест бомби, бе, брат. Ово не е на едно место. Airstrikes да се почнале. Shit. И тоа ли го погоди, брат? Ok. Levanta la vaina, levanta la vaina. Брат, ово е баги пукање. Ами интересно ми се овие, братче. Бега у подрума, бе, брат. Бе, бега у подрума, за мал да снимаме, бе. Ќе литне некоја бомба, ќе умре, бе. Овие луѓето, шо е видео на луѓето во овој свет, бе, брат? Ово е баги рокање. Нема, брат, Трамп кажа ли, кажано изгледа. Ово е истото видео, ама чекај, бе, хеликоптерите. Што ќе требаше хеликоптерите да улават, брат? Тоа нема коп, тоа многу хеликоптери, бе. Брат, зашо би хеликоптерите ризикувале да улезат? Тие Чинок, кој? Да, се вика Чинок. Están atacando el fuerte Tiuna. Бро, what the fuck? Тие со армија ли истоваруваат, бе, брат? Тие копнено ли почнаа да ударат, бе? What the fuck? Ја мислам дека Венецуела нема Чинок. Еден, два, три, четири, пет. Ау, сега ќе гледам, ово ќе биде доста интересно. Че, брат. Lo-fi, ама нема ништо снимано. Oh, shit. Marica, se prendió en candela, weón. Viene otro, viene otro, viene otro. Oh, shit. И шо би тука пукале, по шо? Dale, dale, dale. Бро, не е можно. Еј, чека, ова да го сликам. Ова е добро, братче. А, не, ова е... А. Бро, ова многу ескалира, бе. Е, 280. Ќе го скршам овај компјутер, жими све. Ay, papi, también chorreado. Los van a... Mierda, qué desastre. Они мислат дека се американците. Mira. Mira. Интересно е, војската го поддржува, брат. Bajando a la gente. Mira. Mira, parando carros. Están, bueno, me imagino que están defendiendo la posición. Онако не е више у Русија. No les va a durar mucho. No, van a ir por ellos, van a ir por ellos. Mira. Mira esto. Тај, па шо се снимаш, брат, и ЦИА го гледа ова, глуп, предаваш си ја државата. Helicópteros, son la 1:58 Chinook Special Operation Helicopters. Likely with the 106 Special Operation Aviation Region, so... Están atacando el fuerte. Брат, овие директно му лават. Изгледа, што е многу чудно. The adversary of the United States to operate in the Western Hemisphere. Hezbollah has operations, the terrorist group Hezbollah. Значи, Путин е додел Венецуела да се земе, за разлика он ќе си земе дел од, уште поголем дел од Украина и после иде на Балкан. Шо е ова? Axie Infinity will take more risk in 2026. Illuvium working on a new risk on to earn debt match. Менјат си утрото. Web3 game, овие кој магазин. Нема ништо друго. И ова е, брат, интересно. Hay un bombardeo en este momento en Higuerote. Están cayendo los misiles. Están cayendo los misiles. Están cayendo los misiles en Higuerote. Брат, овие почнаа. Другари, тоа е тоа, прекинувам. Ќе видиме натаму што ќе се случи. Еј, what the fuck? Шо иракна? Fuck. Mira, pero ven acá, no se metan para acá, porque no sabemos qué hay ahí que se pueda explotar. Produced in Colombia, all of it, all of the cocaine, we're the victims of Colombian drug trafficking, not from today, from decades. American Delta Special Forces land in Venezuela. Брат, тие цела инвазија ли, брат? Está como loca, caminando, mira. Значи, дека бега тие, брат. Bomb Venezuelan soldiers and civilians start fleeing the Fuerte 20 military complex. Holy shit. А, тај го гледав. Нема, другари, други видеа. Ќе видиме после, ќе видиме тука рефреш. De la madrugada. Fuertes explosiones aquí en Miraflores. Estamos en la Plaza Oliari. Значи, почнува. Нема, другари, ќе видиме, ако ќе биде интересно ово чудо како ќе се одвива. Секогаш кога баш, брат, ќе лита, ете го ја, 0,42. Ајде, почнува црвено. Ево ја, ево ја. Ево ја. Видовте ли, кога ќе рече некој зашо? Те зашо? Ајде, сега црвено. Тамам кренаме на супер. Те, ево ја, сега Венецуела, брат. Да се надевам дека нема да има многу голема драма. Ајде бе, братче, ти не гледај Венецуела. Ти си контра. Рок уште 20 проценти. А, таа Венецуела, брат. Таман требаше да стигне 94.000 да оде нагоре. Венецуела. Другари, одам да гледам, доста беше. И ќе се видиме здрави во Македонија. Чао.